Останува нејасно зошто државните институции и министерствата не се обврзани законски да ги чуваат своите податоци во Центарот за опоравување од катастрофи и обезбедување на континуитет во работата, или скратено ИКТ Центарот во Прилеп, кој што е под надлежност на МВР и кој што функционира уште од 2020 година. Инаку токму тоа е неговата функција, Центарот да прави бекап на податоците од целата држава кои што на ова место би биле заштитени од земјотреси, поплави, други непогоди или пак хакерски напади. За сега ова останува само како препорака, иако знаеме дека хакерскиот напад на Фондот за здравствено осигурување на почетокот на годинава скоро еден месец го парализираше овој систем, а податоците од ФЗОМ ниту сега не се чуваат во овој центар. Се случуваат договори и тоа е начинот на кој што се чуваат податоците. Меѓутоа, закон не сум видел до сега таков да има во однос на регулирање на чување на податоците. И во моментов кажувам на ниво на препорака, бидејќи голем број на институции имаат своја опрема која што ја користат за хостирање на податоци, за бекап на податоци. Меѓутоа, во момент кога ќе дојде да таа опрема се обновува или да се проширува, сметам дека нивната одлука треба да биде да податоците ги хостираат и бекапот да биде тука во овој ИКТ центар, бидејќи се работи на вистина за најдобриот, најзаштитениот, најсофистициран објект во регионот на цел Западен Балкан. Покрај МВР услугите на ИКТ Центарот засега уште ги користеле само Центарот за управување со кризи, Државниот завод за статистика и Царинската управа, а МВР во преговори била со уште една институција која што не беше споменета со име. Тоа е еден од објектите во државава со највисоки безбедносни стандарди, изграден е во Прилеп, бидејќи ова подрачје е сеизмички најстабилно. Која е улогата, например, практично да можеме да одговориме? Ако се случува било каде во државата некаква катастрофа во која што е оневозможен да работи системот на еден од граничните премини, веднаш за неколку секунди се префрла на бекап варијантата овде во центарот. Изградбата на центарот чини 3,4 милиони евра пари од ИПА програмата, а вкупната инвестиција до целосна функционалност на објектот изнесува 11,5 милиони евра.